Стои еден од доените на спортското новинарство во Македонија, господинот Бошко Трповски. Така? Да. Добро дојде. Најпрво овде во Дојран сме моментално, иако нашата емисија пред се во Струмица ја снимаме, меѓутоа еве се најдовме тука некаде во Дојран и без разлика каде се ногеме, да, во Македонија сме, да. И тука сме во овој југоисточен дел на нашата држава, така да тука каде што зрачиме, конечно да те видиме и да еве да се појавиш на некој од нашите овде телевизии. Кога со колегите разговараш, тоа е еден епитет и верувам дека нема, Македонија е голема, Македонија е мала земја, меѓутоа, кога велам голема, бидејќи нема на сите континенти. Македонскиот јазик можете да остретите во Мелбурн, во Канада, во Австралија, во сите, значи, континенти. Новинарот е оној кој што го пренесува она што е убаво, а Македонија Господ ни дал ваква убавина и да бидеме горди. Меѓутоа, природа треба да ја наградуваме, а не да ја наградуваме. Или со спортски израз, треба да раководиме со она што ни го дал Господ и да се радуваме на тоа што ни го дал Господ. И да го искористиме најдобро што знаеме. Еве, да овде благо и статов, на еден убав начин, ова дивина ја спитомил, ја облагородил. Овде исто има и спортски риболов, има и туризам и развој. Руралните места, како што е Дојран, мора да се развиваат на ваков начин. Мораме да дадеме ние, новинарите, придонес на каков начин се тоа да го афирмираме и да им го пренесеме на гледачите. Бидејќи гледачот сака да види убавина. Јас се стопати зборувам и во моите мисии, кога отидете надвор од границата и ако во некоја држава видите нешто убаво, навратете три пати и видите зошто е убаво и тоа пренесете во својата држава, во Македонија. А ако видите нешто лошо, оставете го во таа држава или на границата од нашата држава. Бидејќи на лоши работи сме научили. Нас не ни требат лоши работи, нас ни требат нешто убаво. Развојот на македонскиот народ секој преку спортот. Спортот не е амбасадор во Македонија. Зошто викам не е амбасадор? Не сакам спортот да го валкам со името амбасадор. Многу наши амбасадори го извалкаат тоа име. А спортот врши амбасадорска улога. Меѓутоа, спортот, културата и уметноста се огледало на една држава. Огледало кое што знае да засјае, како и сонцево. Меѓутоа, спортот мораме да го гаиме. Верувајте дека она што може спортот да ни донесе. Еве, само ќе кажам еден пример, кога македонската фудбалска репрезентација во Лондон изигра 2-2. Да, со Англија. Да, со Англија. Таму Николски беше амбасадор. Никој не знаеше за Македонија во Англија. Да ви кажам, Николски амбасадор од наш, викат Бошко, викат, овде сум 6 месеци, никој телефон не ми сврти. Сега, после овој резултат 2-2, секој ден ми се јавуваат македонец да ти честитаме на резултатот. Значи, спортот носи многу радости. Меѓутоа, ние, македонците, морам да се и самиот критикувам, сакаме преку ноќ да станеме она што е Шпанија во фудбалот, што е Германија. Ние не можеме да го чекаме, брзаме времето. Времето си го носи. Верувате дека Македонија, еве, со ракометов направија,
добар резултат. Кога бевме во Франција, колегите... Се уште права, ти се... Не, и одиме во нагорна линија, и клубски сме доста добри. Да ви кажам само примеров. Во Франција или во Катар, се ако бев во Азербејджан, спортски новинари, вика, Трпески вика, свака ви час, ви имате град со три лигаши во шампионот на ракомет. Значи, Вадар, Металурки и Вадар жени. Значи, ниједен град во Европа нема толку клубови. Али што е? Таму има еден паметен човек, Живко Мукаетов, а и пред него направи екипа која што знае да го води ракометот. Живко Мукаетов не бил ни ракометар, ни кошаркар, ни фудбалер. Добар менеджер. Значи, нас не треба добри менеджери во федерациите за да можеме. Дарко Панчев има златни нозе. Дарко Панчев, меѓуто, од папукот нагоре, не е за раководител, а сака да биде раководител. Му биле дадени сите услови. Беше кандидат за председател. Еве се, Ѓоко Хаджиев. Па се спомнуваше дека и на Црвена звезда ќе застане. Биде, Црвена звезда, не. Дека ќе биде тренер и така. Колега мој, во Белград треба да му изградат споменик на Маракана. Тоа е вистина, меѓутоа се спомнува за тренер, за стратег. Да биде, во Македонија му беа дадени сите услови. Беше кандидат за председател во тоа време. Неговите другари не гласа, победи Хаджеристески. Му беше дадено да биде во Вардар. 5 месеци работи во Македонија. Сега се иницијатори за спас на македонскиот фудбал. Јас, честопати, може би, во моите мисли, не знам како да ги спасиме тие луѓе кои што се во таа организација. Од Драган Томовски, кој што беше директор на Вардар. Човек кој што има негативна хипотека. Илиевски, Мирсат Јонос, кој што го криеше резултатот, и многу-многу други. Ентузијазмот, волонтеризмот, кога се, тие ќе се вратат во спортот, кога ќе се врати срцето, ние бараме од играчите срце на паркетот, меѓуто и нашето срце да го вратим. А нашето срце ќе го вратиме кога ќе се врати до вербата во македонскиот фудбал, во македонскиот спорт, кога ќе нема наместен резултати, кога ќе нема инциденти, кога ќе нема допинговани. Сега имаше пред некој ден инцидент. Не е само значи, прекуја. Се тоа... трудиме постојано да не биде така надеж. Драг пријателе, драг пријателе, мора нешто да се преземе. Го следам, тој веќе 47 години во Минасото. Тој инцидент не е се пред 20 години, но како ние да најдеме лекот во чаир да немат инциденти? Во Македонија постојат, да не претера многу, од 30 до 50 хулигани. А хулигани, знаете што е зборот. Да. Меѓутоа, тие хулигани никогаш не одат во првата линија, ги пуштат тие млади деца, тие се повлекуваат, на крајот тие диригират. Е, сега, институциите на државата знаат во Струмица кои се 23 хулигани, кога тие ќе ги приберат, како што направија во Англија, тога и верувате, че се речи и насилството во спортот. Значи, децата се млади, тие не знаат, мора тоа не адреналин тие да го изфрлат негде. Ама тој адреналин да биде позитивен. Има право секој на стадион да викне, но нема право да вреѓа, да навредува личност. Може да вика напред. Едноставно, фудбалот треба да го сватат како уметност, меѓутоа... Фудбалот како забава, да, забава која што произлегува уметноста. Уметноста произлегува од играта на фудбалерите. Јас се последниот пат така, да, наместо гости... да ги вреѓа, треба да имплодираат. Во синочесната емисија, еве во синочесната, гости беа 20 селектори на македонската репрезентација, Игор Ангелевски и Боби Милевски. Кога последниот надпревар бевме во Луксембург, изгубивме 1-0, и во авионот, во авионот сите момент, во авионот сите со главата долу беа. Јас викам, дајте бре деца, кренете главата. Вие на најубав начин ја презентиравте македонската култура во Луксембург. Вие прикажавте најсовремен балет на зелениот терен. Игравте како балетани. Ви благодарам што бевте балетани. Фудбалот не е балет. Фудбалот можете да направите со вашите потези, со вашите мудри игри, бале да биде и забава за нас, а не вие да бидете балетани да бегате од топката. Така што сакаме сите, верувате дека и Струмица, еве сега со ова мудра тактика, мудрата политика на Илче Георгиевски, со враќањето на двете втори лиги,
сега Беласица има од едната година можност да се надпреварува во таа лига. Значи, можност во што викам, за жал, многу надпревари се наместени. Многу надпревари луѓето. Па затоа и нема кладилници со македонско првенство овде кај нас. Еден пример, Бог да опрости. Се е јасно. Бог да опрости, истов, ми беше пријател. Меѓутоа, тој човек беше меѓу најмудрите и нај, да не речем, друг збор. Значи, постоје, значи, едно влакно ги дели од мудроста, паметност, едно влакно од оно што не е мудро. Тој човек се ориентира, тој го ја сакаше Беласица, гинеше за Беласица. И во едно студио, прв пат, кај мене гостуваше, го прашувам, добро, Ванчо Таковски, Батеване, кога дојдете во Скопје, вие изедовте Ќотек, а еден на телевизија знаев дека ќе јаде Ќотек, затоа што неговите лоши изјави пред да дојде на тој надпревар. Значи, мора да си мудар, не мора да провоцираш. Тој толку ги спровоцира навијачите, што беше неодбегниво. И го прашувам, кажете, зошто го сменивте во тоа време Љубисав Иванов Дзинго? Нека Дзинго директно на Силекс, еден мудар човек беше, кој се знаеше да води политиката. Па вика, политиката е, кој политика? Викам, ти јадеше Ќотек на стадион. Абе, не може да удрат, викат, на магарето, удрија на саморот. А ја се правам вака, викам, не ве разбирам, кој е саморот, кој е магарето? Викат, не се пренаивен, викат, ти знаеш кој е саморот, кој е магарето? Викам, кај, ја бев саморот, а Љупчо Георгиевски магарето. Не може да удрат на магарето, а Љупчо му е зет. Човекот на еден начин го испровоцирал, новинарот да испровоцира. И токму така, кога партизацијата и политизацијата навезат во спортот, спортот е мртов. Политика, сум да има политика, политика во спортот за развој на спортот, политика и во вашето семејство, вашиот, колку деца сте, вашиот татко, да, води сметка на кој начин да го задоволи семејството. Значи, си води своја политика. Политиката како збор не е лош збор. Меѓутоа, партизацијата, политизацијата се, не можеш ти да играш само со дресови, со лавчиња или со карамфилчиња, со нешто. Заев, човек кој што вложува во спортот, прави во спортот, бил прогласен како кај на изборен спортист, најдобар градоначалник. А партизацијата, трените му е настрана, да ви кажам. Заев го сака спортот. И се како да го придобиеш како градоначалник, Заев да даде уште повеќе за развојот на спортот. Другиот од другата политика исто така да го прибереш да биде во спортот. Кога ќе излезат 11 души на стадионот, ние не гледаме дали се од ДУИ, дали се од ВМРО, дали се од СДС. Навиваме Македонија, Македонија. Еве како што веќе со кошаркарите, како што ние сплотат да, срцето. Епа, видете, кошар, кој видете, што ние знаеме да се разделиме благодарение ева, на тие работи кои што ги исполнат политички партии. Да, видете, ние на политичка партија, верувате, ни ВМРО, ни СДС, ни ДУИ не може да собере толку гледачи како што се собра после надпреварот во Литванија, да. На плоштадот. Секаде во цела Македонија, на сите плоштади. На сите, да. Ние го дадовме, сега имавме сниматели се, дури ние го вршевме, мојот син беше коментатор од Литванија. Во што е суштината? Да ја и ти се почитуваме. Да ја и ти го сакаме фудбал. Да ја и ти имаме доверба. Ако имам доверба во себе, во моето семејство, тоа ќе имам доверба во сите. Ако ја не го сакам семејството, имам кавги во семејството, ќе сакам државата? Не. Мене ми пречи нешто семејството, камо државата. Мораме да направиме во нашава држава. Ова што сега ни се случува е жална слика за Македонија. Жална слика за вас, младите. Жална слика. Како ние да се обединиме, да одиме напред? Значи, само обединети можеме да придонесеме за развојот на наша Македонија, посебно за развој на Струмица. Јас сум доаѓал, сум играл во Струмица. Сега Струмица ми е милина да дојдам, искрено. Дали бил Заев, дали претходниот, дали третиот, дали ВМРО, да се развија, да има места да вие работите, да нашите телевизии не бидат партиски телевизии, туку да бидат телевизии на граѓаните.
спортот немојте ве молам ако водите спортска програма. Ве молам никако. Универзални сме. Да, ако добро, секој забавен карактер, entertainment. Да, а да ви кажам, и јас правам забавни. Меѓутоа да ако се ориентирате на една професија, тада ви биде обсек во вашата замисла, разбра, и то да ви биде правата пруга по кој ќе се движите вие. Јас постојано вика Македонија гради автопатишта во две насоки. Едната насока да ни доаѓаат спортисти или гости, а другата насока ние додеме во другите земји. Така да ги поздравам вашите гледачи бидејќи ја ми прав. Да им посакам повеќе да ве гледат, а и вас да ви посакам во реалноста да бидете она прави и да забавувате и да информирате, меѓутоа да ги почитувате вашите и наши гледачи. Поздрав до вашата телевизија и поздрав до гледачите на вашата телевизија. Телевизија ВИС. ВИС, младоста, искуството и искуството да ги споите. Кога ќе споите младост и искуство, стремежите за постигнување резултати не изостануваат. И така да ви биде вашата опција, вашата насока. Благодарам. Корените, ќе почнем од корените, со Благој Статов се многу давнешни. Ако речам 40 години, нема да погрешам. Меѓутоа, Благој Статов е на личност која што на вистина заслужува посебен епитет. Таков спортист би посакал секој град има во нашава држава, а и надвор од неа. Благој Статов има големо спортско срце, голема љубов према своите граѓани, сограѓани, струмичани, доранчани и така натаму. Благој Статов, секојаш кога седнете да разговарате со него, не разговарате за политички настани, разговарате за на тема фудбал. Благој Статов е легендата на реков, на Струмици, на Македонија. Се сеќам на оној опростен натпревар кој што го се организираше за Благој Статов во Струмица. Колку гледачи беа дојдени, колку љубители, колку негови пријатели од соседна Србија, од Партизан, од Холандија и така натаму. Се сеќам и на неговата прва книга која што беше промовирана во Домот на културата во Струмица, каде што бев рецензент ја и Васил Тупурковски. Доволно беа зборовите. Благој Статов е како птиците, тој надлетува над градот, ги следи сите љубители на фудбал, ги следи младите, бара таленти, а тие таленти се да го афирмираат градот Струмица, да ја афирмираат Македонија. И Благој Статов ќе остане онаков како во младите години, со младешка крв, со се оно што значи љубов. Љубовта секогаш ги решава сите проблеми и посакувам и она што сега Благој го доживува, да брзо го реши. Благој Статов, секогаш ќе остане Благој Статов.